Од денеска се објавени резултатите од екстерното тестирање за учениците од 8 оделение во основните училишта од општината. Од училиштата се доволни од постигнатиот успех на учениците, велат дека резултатите се приближно исти со оние од минатата година. Од основното училиште Свети Кирил и Методи, постигнатиот успех на учениците од 8 оделение е со просек 4,1 и е сличен со успехот од минатата година. Од основното училиште Раде Кратовче постигнатиот успех е 3,3 и е за нијанса подобар од ланската година. Во основното училиште Марина Попиванова осмоделенците на екстерното тестирање постигнаа солиден успех од 3,5. Се пристигнати резултатите од екстерното проверување за 8 оделение, а во текот на денешниот ден од 8 часот се објавени на огласната табла во училиштето, односно и надвор на влезот на училиштето, за да учениците, односно родителите, имаат увид во нив или го искористат овој тродневен период, понеделник, вторник и среда, за поднесување евентуално на приговори до училишната комисија за екстерно проверување, каде ќе се спроведе по електронски пат приговорот, односно родителот има право и да направи увид во одговорите, понудените одговори од страна на ученикот, исто така по електронски пат. Свидетелствата во основното училиште Марина Попиванова за 8 оделение ќе ги подигаат учениците во петок, бидејќи понеделник и вторник, односно 23-24 почнуваат уписите во средните училишта. Просекот на оценки од двата предмета на учениците, 112 се полагале екстерно во Марина Попиванова 8 оделенци, е во рамките на просечниот просек во кој го објави Министерството за образование и наука, односно 3,5. Осмоделенците од основното училиште Крсте Петков Мисирков од Оризари на екстерното тестирање постигнаа солидни резултати со успех од 3,62, а од Никола Карев просекот кој го постигнаа осмоделенците е 3,57. Инаку на државно ниво осмоделенците оствариле просечна оценка од 3,67. Родителите и учениците на страната на државниот испитен центар можат и имаат право на увид на тестот и доколку имаат некои приговори, тоа може да го сторат во текот на оваа неделя.